Почитувани граѓани, пријатели, родини, другари, браќа и сестри, македонци, турци, роми, добро вечер од Победничка Струмица! Ми преоставува огромна чест што вечерва пред вас стојам пред моите струмичани. Драги струмичани, да се биде пратеник од партијата на ВМРО-ДПМН не е привилегија. Напротив, да бидеш дел од тимот Македонија, предводен од председателот Ѓорги Иванов и премиерот Никола Груевски, значи да работиш посветено, честно, одговорно и за потребите на граѓаните кои ти ја дали довербата да ги представуваш. Јас во мојот прв мандат таа доверба не ја заборавив ниту еден ден поминат во Собранието на Република Македонија. Напротив, секогаш и во секоја прилика гледав да сработам и повеќе од тоа, да бидам и во Собранието на Македонија и меѓу вас, граѓаните на Општина Струмица, за да можам одблизу да ги споделам проблемите и тешкотиите кои беа пред нас, заедно да ги надминеме сите препреки и предизвици. Затоа знаев дека во ВМРО-ДПМН за сработеното треба да се даде отчет, да се покаже се што било сработено, дали е квалитетно и во дадените рокови, затоа што граѓаните и нивните потреби се пред се. И затоа што граѓаните знаат да препознаат дела и проекти. И затоа што граѓаните на избори веќе не одат на кутура да заокружат некаква бројка. Граѓаните на Општина Струмица не сакаат повеќе да ги слушаат приказките, празните ветувања и убавите зборови. Нема проблем и ќе биде. И јас знам дека граѓаните на Струмица сакаат да одат на проверено. А во Струмица единствена проверена работа е ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Драги мои струмичани, такви сме ние во ВМРО-ДПМН. Вие мене ме познавате. Јас сум чашински човек. Кај мене дадениот збор е тежок. Затоа што кога ќе ветам, секоја се трудам и да го исполнам ветеното. За разлика од мене, драги струмичани, ими такви што ветуваат кули мангели, како што ги викаме ние тука во Струмица. А потоа забораваат што кажале. Па, отколку нема да го одржат ветеното, глумат жални деца. Ете таков е шефот на СДСМ Зоран Заев, кој пред една година оновде викаше на локалните избори на цел глас дека Струмица му е во срцето и нема да оди во Скопје, а тој не чекаше ни една секунда, побегна во Скопје. Си има убава канцеларија, убави секретарки, а лавда му е. Е сега, една година покасно, го слушаме и на телевизија, како пак на цел глас вика дека тој ќе бил премиер на Република Македонија. А кога го лаже, нема кој да му каже. Се прашувам само какви мисли да го направи тоа. Ем да биде градоначалник на Општина Струмица, ем да биде премиер на Македонија во Скопје. Ако мисли да го пресели градоначалничкиот кабинет на Општина Струмица на улица Бихачка во Скопје, треба да знае дека тоа ќе биде промашена инвестиција. Затоа што неговиот шеф Бранко, Али Баба, наминатите
Неминатите избори Бихачка ја стави под хипотека. Партија во Скопје на која Зоран Заев е шеф, Бранко ја стави на барабан и со тие пари ги плати празните ветувања на минатите избори, кои ги изгубија во однос 64:3. Па сега откога Заев ќе ги изгуби овие избори, да не мисли со се Бихачка подстече да ја однесе и општина Струмица. Оти нема повеќе кој да му ги финансира промашените инвестиции. Го нема Бранко да го аболицира. Заврши таа приказка. Затоа го предупредувам. Општина Струмица и Струмичени не се на распродажба. Не може Општина Струмица и граѓаните на Струмица да ги финансираат неговите фантазии за тоа како ќе бил премиер на Македонија. Бог да чува и да бране. Ако сака да биде премиер, нека си даде оставка на градоначалничката функција и нека се кандидира на избори, затоа што за премиер треба да те гласа цела Македонија. За да станеш премиер, треба да те гласат и граѓаните на Прилеп, Кочери, Штип, Охрид, Битола и граѓаните на главниот град Скопје. Ама тој знае дека во изборната единица, каде што се кандидатираат тие што сакаат да станат премиери, за него нема да гласат ниту за неговиот шеф Бранко Црвенковски. А за Шема, Јани и Емилијан, драги сограѓани, да не ви кажувам. Бев со нив во парламентот, драги сограѓани, ги гледав секој ден како меѓу себе се крстат и зборуваат дека овие избори со господинот Заев на чело, тие ќе ги изгубат уште пред да започнат. Зоран Заев избега и од избори за да може после порзот да се скрие во Струмица. Оти многу добро знае дека од премиер по овие избори од него нема да остане ни п. Вечер вам отпорачувам одовде, од градскиот площад. Заев, Струмица не е зајачка дупка за да се скриеш. Нема да има криење. Ке треба да излезеш на чашијата и да им објасниш на граѓаните што се случи со средната класа во Комунарец. Го повикувам сега и пред изборите да објасни како ќе прави средна класа кога во Комунарец, каде тој е шеф на работниците, не им дал плата за Божи, а за некој ден ќе го дочекаме велик ден. Го повикувам да објасни како ќе прави средна класа кога на вработените во неговите семејни фирми исплаќа плати помали од нашите земјоделски пензии. За каква средна класа зборува Заев? Ја гледали Заев средната класа во Струмица, каде што пред една година кажуваше дека само за неја ќе се грижи или нема време? Зафатен е со глумење премиер. Е па да му кажам јас каде е неговата средна класа? Во фабриките, во индустријската зона Сачево, господине Заев. Во индустријската зона во која ветуваше дека не ти треба владата и Никола Груевски за да ти помогнат со носење странски инвестиции. Викаше дека сам ќе ги донесеш инвеститорите од странство. Па каде се ти инвеститори 8 години? Зошто не ги донесе? Бидејќи никој не сака почитувани граѓани да си има работа со Коза Ностра, кланот Заеви. Сега го слушаме, ќе ја вратил средната класа со тоа што ќе ги избракал странските инвеститори, а ќе најдел домашни, негови инвеститори. Е па, оти не ги донесе тие домашни инвеститори. Затоа што никогаш ништо не е направил, ништо во животот од зелена ливада. Твоите бизнисите, на твоите пајташи
се со приватизирани фирми и со сделки на општина Струмица. Е, тоа е вистината. Затоа престани да ги замајаваш граѓаните со ветер и магла, затоа што и ние сакаме во Струмица да имаме еден Кромбет и Шуберт, еден Дрештер и Мајер, еден Ван Хол, еден Джонсон Контрол. Затоа што Струмици и Струмичени заслужуваат и повеќе и подобро. И Струмичени нема да дозволат нивната општина да биде зајачка дупка на Македонија. Затоа, почитувани Струмичени, не верувајте на празни зборови. Одете на проверено. Гласајте на 13 април за број 1 за председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, затоа што државата е пред се. И гласајте на 27 април број 5 за Зоран Ставрески и Никола Груевски за Поморот да помене и коалицијата за подобна Македонија. Затоа се има разлика. Да живе ВМРО да помене, да живе Република Македонија, да живе Струмица!